Стадион. Емисија за вашата вистина. Добар ден, Столе. На вас и на вашите слушатели. Благодарам за вашата. Во најавата кажав дека сте во Бугарија. Сега, како репортер ќе ве искористиме. Како помина, какви се одгласите од интервјуто на Заев во Бугарија? Прочитавте, следите, ве интересира тоа? Мене тоа прашање и македонско-бугарските односи ме интересираат и подлабоко од тоа што се случува и што може да се види во јавноста. Бидејќи одамна сум разбрал и за себе и за така многу често во моите размислувања сум сватил дека нема како Македонија да успее во она кое што јас верувам и сакам да успее, а тоа е да тргне по својот пат на трансформација и евроинтеграција без да се реши проблемот со Бугарија. И како секој еден македонски граѓанин во овој период од време кој што реално сака да успее приказната за тоа Македонија да ги започне преговорите со Европска унија, иако Граѓанско-демократската унија е опозициска и вон парламентарна партија, нели, и во овие услови би било многу удобно за нас да се качиме на оној популистички бран на антибугаризмот и да трупаме политички поени, така клумејки пред македонските граѓани некаков тип на патриотизам, кој што реално на краткорочни стази е добитна комбинација во политиката, но на долгорочни стази би можело да создаде сериозни проблеми и за државата, и за иднината на граѓаните на истото држава. Па може би сме една од малкото и најверојатно единствената опозицијска партија која што се обидуваме да помогнеме во тоа навистина да се реши овој проблем и во декември Македонија да започне преговори со Европска унија. Она што и на неколку пати од вас го слушнав и во македонската јавност така проциркулира како информација, односно интервјуто на премиерот Заев за новинарската агенција од Софија, дека е за надворешна употреба, јас би додал дека може би е и за внатрешна и за надворешна употреба. Повеќе од јасно е дека кога еден политичар дава интервју за странски медиум, тоа е насочено за публиката која што го чита тој медиум, која што го следи тој медиум. Но, знаете ли, неколку пати сум зборувал и сум пишувал за тоа дека ние во Македонија имаме потреба од тоа да го отвориме прашањето со историјата заради самите нас. Малку е тажно после 30 години современа македонска демократска држава која што е веќе членка на НАТО и која што има јасна визија и цел да стане членка на Европската унија, тоа се стратешки цели од пред 30 години, изгласани со пол консензус во македонското собрание. Ние денеска после 30 години да дебатираме за историски прашања и човекот кој што ќе ги отвори тие историски прашања да биде премиерот на државата. Несфатливо за мене е како млад човек, несфатливо за мене е како и покрај толку многу академици, Национален институт за историја, покрај толку многу професори кои што направија прекрасни кариери и во поранешна Југославија и денеска во современа и модерна Македонија, ниту еден од нив не собра храброст да отвори прашања кои што тој ги детектирал во своите научни трудови. Значи, голем дел од прашањата кои што Заев ги постави, може би не до толку со точен и прецизен, не до толку прецизен јазик, но голем дел од тие прашања, вклучително и од периодот на револуционерното движење во Македонија, вклучително и периодот помеѓу двете светски војни и Втората светска војна, дел од македонските професори ги имаат детектирано во своите научни трудови. Мене историјата ми е така љубителска задача, хоби, и многу често сум се интересирал и сум купувал книги од македонски професори. И знаете ли кое е тажно? Тажно е тоа што тие исти интелектуалци кои што седни од највисоко платените кадри во државата и се призвани да бидат носители на знаењето и тоа знаење да не го чуваат само за себе си егоистично, а да го споделат со општеството, во еден момент се укажа најплашливиот дел од македонското општество. За мене не е нормално политичарите да бидат тие кои што ќе ги отвараат историските теми, а тоа би требало да бидат научниците. И точно тука е прашањето кое што според мене треба да биде поставено во нашето општество, кој е тој кочничар кој што повеќе од 30 години
не ни дозволува да ги отвориме историските теми, кои што денеска под притисок на Европската унија или на членка на Европската унија, како што е Бугарија, гледаме дека стануваат редовна дебата во нашето општество. Односно реакциите во Македонија, јас ги разбирам, бидејќи луѓето и не се должни да знаат некои историски факти. Обичниот граѓани не е должен да се интересира и да оди по архиви и по музеи. Затоа тој плаќа даноци, има Македонска академија на науки и уметности, има македонски професори, историчари, Национален институт по историја и тие земаат плата од неговите даноци и тие се должни да ја вршат таа работа. И затоа многу често зборувам за тоа дека нема ништо страшно кога човек не знае некој факт или така вистини од минатото, да биде поостар во својот исказ, во својот јазик, нели, да се бунтува против некои нови информации, кои точни, кои не до толку точни. Но на вистина е опасно за едно општество кога луѓе кои што ја знаат вистината, кои што ја знаат реалноста, како што се дел од македонските научници, и тие со некаков тип на умисла продолжуваат и после 30 години самостојност на Македонија, искрено да ја прикриваат вистината по некои прашања, од нашето блиско и не толку блиско минато. Односно реакциите во Софија, сметам дека премиерот Заев успеа и тука да отвори дебата со своето интервју. Дали се слушаме? Да, се слушаме. Тој успеа да отвори дебата и во бугарското општество со своето интервју и сметам дека ова беше, иако сум опозиционер и по секој едно друго прашање можам да го искритикувам, но со овој дипломатски потек заслужува поддршка, бидејќи успеа да отвори дебата и простор и за други сили во општеството кои што размислуваат по-различно од по македонското прашање од сегашната власт во Софија. Но колку и да гледам дека во Македонија се обидуваме така како општество да си создаваме некакви илузија, дека може би до декември нешто ќе се случи или после изборите ќе се случи нешто во таква насока, тоа е благодарение на тоа што многу малку луѓе во нашето општество, за жал, она железна завеса на информации и познавање на општествата од еден минат систем на социализам и комунизам и ден денеска постои помеѓу Скопје и Софија, и тоа непознавање на општествата ни дава некаква лажна надежда. Би сакал да бидам искрен со вашите слушатели и со вас и да споделам тоа дека во бугарското општество, за разлика од македонското каде што нема консензус по некои прашања, во бугарското општество по ова прашање има полн консензус. Да, рамковната позиција која што беше објавена минатата година од бугарскиот парламент е изгласана со полно мнозинство од апсолутно сите представници на политички партии во последниот парламент на Бугарија, кој што е во моментот, нели, парламентот на Бугарија. И многу тешко би можело да се случи некаков потек во однос на промена на позициите. Од гледна точка на прашањето со тоа каков и дали би бил возможен некаков компромис од страна на Бугарија, ако се гледа после изборите во март, би сакал македонското општество и ние да знаеме како граѓани на Македонија дека тоа ќе биде многу тешко изводливо. И ето, би споделил моје размислување дека компромис е возможен, иако од оваа етапа најверојатно се гледа како невозможна мисија со сегашната владеачка гарнитура, ако ги добие изборите во Бугарија, тоа е патриотски, обединетите патриоти и ГЕРБ, отколку ако дојде новата гарнитура во чие лице би бил примерно Бугарската социјалистичка партија и шоуменот Слави Трифонов, бидејќи господинот Трифонов има уште по-радикални позиции по темата Македонија, а Бугарската социјалистичка партија има долг кон македонското прашање, таа има една тежина по тоа прашање тука во бугарското општество, оној период од 45-6 па до 50 и некоја година, односно процесот на пописите и македонизацијата во Пиринскиот дел на Македонија, тоа е прашање по кое што голем дел од бугарската јавност и забележува и ден денеска на Бугарската социјалистичка партија. И ето, председателот Радев, кој што е од незините редови реално кандидат на Бугарската социјалистичка партија, е дури порадикален и од најрадикалните во ставовите по македонското прашање. Затоа сметам, значи, дека поентата е сега, ако правиме нешто да правиме, после тоа многу тешко. Ли, значи, овој
питарпеовски пристап, како што го нарекуваат, тешко дека ќе помине, затоа што се зацементирани и консензуални тамо ставовите во врска со ова прашање. Прво сметам дека во бугарското општество и бугарската влада ја има изгубено тотално довербата во своите партнери од другата страна, во македонската страна. Тоа се должи на неколку, според мене, стратешки грешки на македонската дипломатија. Прво, македонската дипломатија ја проспа бугарската рамковна позиција изгласана во парламентот. И додека таа се расправаше со македонската опозиција да се објаснува за тоа колку се патриоти или не патриоти, ја испушти можноста во еден подруг тип на разговор за да се стигне до една таква рамковна позиција, согласно моите информации кои што ги знам, е на официјални средби дека некои прашања за спроведување на договорот за добрососедство биле поставени во прав контекст пред македонската страна. После 3 или 4 такви разговори и никакво движење по тие прашања, бугарската страна реши своите позиции, стигна до моментот со рамковната позиција во бугарскиот парламент, кој што от тука натаму представува точка од која што во Бугарија нема да отпочва. Тоа мислам дека ние, како граѓани на Македонија, треба да го знаеме. Односно, решавањето на проблемот, ако правиме нешто, според мене би било најдобро да го решиме и да го направиме пред изборите во Бугарија. Затоа што кога ќе се претвори македонскиот проблем како реална реторика во една предизборна кампања, знаеме како и во Македонија се претвараат дадени прашања во предизборна реторика, после тоа, после една таква предизборна реторика во која што се очекува да има тврди позиции, би било многу тешко кој да е од политичарите кои што на јавна сцена ќе ги бетонира своите ставови по македонското прашање, утре или други ден после изборите да направи компромис. Навистина би било тешко. Затоа Колев, само да кратко, сите... кратко само да те прашам. Колев, вака, имаш една изјава со која што се согласувам, и тоа имам контрапрашање. Ваф може да биде македонски херој, може да биде Србин, имаме Втората светска војна, партизани, комунисти, народни херои, може да биде од друга националност, од етничка припадност, а бугарин не може да биде во Македонија. Обратно, може ли македонец да биде херој во Бугарија, бугарски херој? Според мене и едната и другата теза која што ги поставивте, од денешна перспектива би требало да биде можно, би требало да биде реално. Видете, ако ние се користиме со наративот од крајот на 19-тиот, почетокот на 20-тиот век, во 2021 година, која што ја честитате на вашите слушатели и гледачи, тогаш би било многу погубно за самите нас и за идните генерации. Сепак, јас сум човек кој што е роден после смртта на Тито, кој што својот образовен процес го започнал во самостојна Македонија и го проложил како образование во Бугарија, во Софија, во Европска унија. И ако јас не би сакал мојата генерација и на политичари, и на научници, и на мои сограѓани да користиме исти наративи кои што биле специфични за 50-тите, 60-тите или 70-тите години на минатиот век. Многу е тешко во македонското општество, а исто така и во бугарското гледам дека понекоја се случува да има проблем по тоа прашање, е кога перцепциите од тој период, кога на власт во бивша Југославија бил Тито и во Бугарија бил Тодор Живков, навистина за мене е неразбирливо да ги репатрираме или да ги поставиме во 2021 година. Така да според мене е возможно и сосема логично и нормално во 21 век успешните луѓе без разлика на својата националност, т.е. етничка припадност, без разлика на тоа со каква професија се занимаваат во една европска модерна држава за која што јас се надевам дека ќе биде Македонија и Бугарија, без разлика на својата националност, би требало да бидат оценети од генерациите. И тој проблем кој што вие го спомнавте со тоа дали би можело да има таков херој во Македонија и во Бугарија, може би е клучното прашање кое што треба да даде можност за решавање на овој спор помеѓу. Не, сигурно има, меѓутоа дали се признава и во Бугарија и во Македонија. Вака, Колев, со ова да завршиме. Историјата, рековте, вие и љубов и пасија. Кажете ми, зошто толку е проблематичен тој однос воопшто споменувањето на периодот од Втората светска војна во кој што
Бугарија беше на страната на силите на Оската, односно на фашистите. Факти дека биле и во антифашистичкиот фронт. Меѓутоа, какви се таму дебатите во Бугарија на таа тема? Комплицирано, имам јас нешто читано, меѓутоа се признавал јасно што се случувало до 44-та, што се случувало после тоа. Затоа што да, администрација било тоа тука, меѓутоа администрација која што била дел од фашизма. Не може да се со реалната и целата фактографија од тој период од време. И ако се, ако се судри со... Ало, дали се слушаме? Да, да, се слушаме, да. Да. Ало? Да, да, се слушаме, повели. За мене не е спорно тоа, дека за мене не е спорно тоа дека Бугарија, и тоа е историски факт, дека Бугарија била сојузник во тристраниот пакт, тоа е историски факт, историска вистина, тоа на вистина е така. Но прашањето е сосема друго. А, не знам доколку и е многу интересно после изјавата на премиерот Заев дека во македонското општество разбравме дека имало партизанско движење и во Бугарија. И тоа е многу интересно во 2020 година да разбереме дека и во Бугарија не сите биле со цар Борис, а имало антифашистичко движење. Второ, многу е интересен односот во македонското општество како перцепција, затоа што Бугарија е монархија по своето уставно уредување во тој период, ова и го зборувам како правник, исто како што е примерно Јапонија. И ако го погледнете наративот кој што се однесува кон Јапонија како монархија и кон Бугарија како монархија, мислам дека е малку различен од македонска, од македонска страна. И многу важно е, кога ќе се отвори прашањето за така наречената окупација, да се отворат прашањата и за тоа по каков начин Бугарија и преку какви поставени кадри во Македонија ја извршила така наречената окупација или администрација, кој како, како сака, така може да го услови тој, тој однос на бугарската власт. Ние не треба да бегаме од одговорноста дека голем дел од градоначелниците во Македонија беа наши сограѓани, од самите, од, од самата Македонија. Клучни фигури. Ние не треба да бегаме, пример, за инцидентот и за онаа трагедија што се случила во Ваташа, убаво е да раскажеме целата приказна како се развило сето тоа. Прво, треба да кажеме дека тие деца се убиени затоа што биле дел од комунистичкото движење, т.е. антифашистичкото во Македонија. Убиени се на идеолошка основа, а не на етничка основа. И второ, дека тоа го направила бугарската армија. А командантот на силите кој што го извршило сето тоа е човек кој што е роден во Крива Паланка, тоа е, тоа е наш сограѓанин македонец, нели така? Добро, ма, добро, тука сега да се поставува прашањето, зошто оделе во војската, може би на сила ги терале, ги регрутирале. Ова е многу, многу важно е стоја, не ме прекинува, бидејќи ова никој во Македонија не го зборува. Тој истиот човек, 46-та година е осуден на смрт во Бугарија и е предаден на Југославија и е ликвидиран. Никој во Македонија не зборува дека во 46-та година бугарската влада, бугарската власт го осудила тој човек, го осудила тој настан, го прогласила за воено злосторство и истиот тој човек осуден на смрт. Сега, дали ние можеме по исти наратив да користиме? Пример, за наследниците на војниците од една страна ние велиме тие се фашистите. Добро, во ред. Но што правиме со судијата и неговите внуци кои што издал смртна пресуда на тој што извршил таков злочин? И тие ли се фашисти? Значи, кога зборуваме за битката на идеологии, не треба да ставаме, и тука го поддржувам апсолутно премиерот за националното обележје. Значи, битката во Втората светска војна не била етничка, туку била идеолошка битка. Од едната страна биле фашистите, од другата страна биле антифашистите. Во Македонија е представена ситуацијата последниот начин, дека битката е етничка и национална, дека македонците биле се бунтували или се бореле против бугарите. Та на вистина има антифашистичко движење во Македонија кое што се бори против бугарите. Но има и македонци кои што биле дел од официјалната бугарска власт. Пример, добре, или ако се каже, денешниот... бугарите ја окупирале Македонија, тоа што треба и србите претходно ја окупирале Македонија. Или ама... бугарите ја окупирале, окупирале дел од Југославија. Апсолутно, апсолутно проблемот со историјата е во наративот и начинот по кој што ние ја представуваме во 2020 година. Никој не треба да бега од историските факти. Ќе ви дадам пример. Денешниот председател на Македонската академија за науки и уметности, господинот професорот Коцарев, е роднина со кметот на Охрид,
Коцарев од 41 до 44 година. Значи неговиот роднина, дедо, прадедо, дедо како се води таму, по сребрена линија мислам, е бил кмет од 41 до 44. И сега кога зборуваме за фашизам, ние нема како да не ги одбележиме тие работи, дека голем дел од администрацијата во Македонија била од локално население. Добро, имало во Македонија истински настроени со фашистите и во Србија. Недич, Јотич. Точно, точно. Има точно, точно. И во Словенија Рупник, Хрватска надеха, но тоа не значи дека... Тогаш како ќе дадеме етнички признак на фашизмот и на антифашизмот? Значи, не можете да кажете сите македонци се фашисти, бидејќи Коцарев бил со фашистите, и не можете да кажете дека сите македонци се антифашисти, бидејќи сите биле, нели, примерно со партизаните на Тито. Значи, тоа била идеолошка битка. Затоа сметам дека ние не треба да етикетираме во 2021 цели народи со таков наратив. Затоа што и добро, Бугарија, Колев, ќе правиме цело интервју, немаме толку време. Благодарам, поздрав до вас и до Софија, до Бугарија. Стадион. Емисија за вашата вистина.